Дали сте возбудени за претстојното патување во рамките на проектот Фудбал за пријателство? Прво, чест ми е да ја претставувам мојата земја на овој проект Фудбал за пријателство и да, возбуден сум. Јас сум возбуден и одвај чекам да бидам таму. Јас сум многу возбуден бидејќи ќе се запознаам со други деца од други националности и чест ми е бидејќи ме одбраа да ја претставувам Македонија. Што мислите, која од вредностите на проектот е најважната? За мене сите се важни. Најважно е да се дружиме и да не се расправаме. Најважно е да се дружиме и заедно да играме. Како вие ги поттикнувате овие вредности кај вашите другари? Јас овие вредности ги поттикнувам со тоа што се дружам, им помагам и сите сме еднакви меѓу себе. Ние ги поттикнуваме бидејќи си помагаме меѓу себе и подобро да ни биде и да играме. Ја ги поттикнувам за тоа што играме заедно и што се дружиме. Како дел од проектот и патувањето во Мадрид, ќе имате можност да присуствувате на финалето на Лигата на шампиони. Кој е вашиот фаворит? Мојот фаворит е Ливерпул. Мене најомилен фаворит ми е Ливерпул. Мене најомилен фаворит ми е Ливерпул. Учествуваш во Фудбал за пријателство, тоа е проект кој во светски рамки се спроведува 7 години, во Македонија колку време се спроведува? 3 години. Дали си одлучна дека и ти сакаш еден ден да бидеш професионален новинар, не само млад новинар, и дали знаеш какви се активности ќе има таму? Дали ти кажаа веќе нешто? Па да, ќе треба да збориме и да ја претставуваме Македонија со тоа, со проектот Фудбал за пријателство и ќе треба да збориме за спортот. Таму има повеќе вредности, има ли за тебе најважна вредност? Е, па, сите се, ама најважна ми е пријателството. Сметаш ли дека ќе запознаеш многу пријатели? Да. Дали се подготвуваш веќе и како се подготвуваш во Македонија да ја претставиш во Мадрид? Е, па, со тоа што ќе збориме за фудбалот као и за спортот, како ги поврзува децата, пријателството и така. Кога заминувате и дали ќе присуствувате на Лигата на шампионите? Да, ќе присуствуваме на Лигата на шампионите и заминуваме во понеделник вечерта, на 27 вечерта.